Против второлигашот Вардар во Неготино, Осогово покажа дека е зрела екипа и дека има квалитет за второлигашка конкуренција. Жолто-сините одиграа на високо ниво во текот на сите 90 минути и го покажаа својот квалитет. Иако домаќините поведоа во второто полувреме, екипата на Осогово покажа карактер и стигна до израмнување на резултатот, при што имаше и повеќе изгледни шанси за гол. Со гол во екипата се врати центрафорот Тодоров, кој до пред само некој ден сакаше да го напушти клубот, но раководството не го дозволи тоа. Со цел да добијат поголема минутажа и да ги покажат своите квалитети, раководството на Осогово договори средба и против Кежовица, која е победена со 6:1 во режија на Манов, Стојков, Гаврилов и Јорданов. На оваа средба младите фудбалери на кочанскиот третолигаш покажаа квалитет и надмоќност, која ја реализираа со шест гола од изработени позиции, што значи дека тренерите ќе имаат слатки маки кој фудбалер да го остават во првата постава. Во петте дена до стартот на пролетната полусезона, осоговци ќе работат на тактичко игрување за дуелот против Работник во Лозово, со цел во полусезоната да се влезе со полн погодок и три бода.